ВМРО се колне во верниот исток, а неговите граѓани намерно ги држи во сиромаштија, тврди СДСМ. Ова според нив е крајниот заклучок по одбивањето на пратениците од власта да гласаат за законот за минимална плата, кој најмногу ги засега работниците во сиромаштиот источен регион. ВМРО-ДПМНЕ е против минималната плата за сите работници во Република Македонија да изнесува 11.000 денари. Мнозинството на Груевски го отфрли предлогот на СДСМ во парламентот. Најниската плата се исплаќа во текстилната и во кожарската индустрија, која опфаќа околу 50.000 работници и изнесува 8.050 денари. Од овие работници, десетина илјади се токму овде во Штип. Еве што друго според СДСМ отфрлила ВМРО-ДПМНЕ. Партијата на Груевски е против основање на фонд за поддршка на стандардот на граѓаните, преку кој ќе се субвенционира секоја исплатена плата од страна на работодавачите во следните 3 години. ВМРО-ДПМНЕ е против тоа работникот да мора да биде задржан на работа уште најмалку 2 години по истекот на тригодишниот субвенциониран период, со што би се гарантирала сигурноста на работниците. Ова, тврдат од СДСМ, не им оди во прилог на граѓаните на Република Македонија, а вината за тоа е исклучиво на партијата на власт.